Како што знаеме во јавноста веќе актуелно прашањето за предлог измените на законот за здружиње, граѓанските здружиња и фондации паралелно со предлог измените за законот за политички партии и тоа по однос на едно многу битно и круцијално прашање, а тоа е во однос на нели на преценка на именувањето и вклучувањето на некој начин и законски во борбата против фашизмот, говорот на омраза, недискриминацијата, геноцидот и така натаму и така натаму. Едно од предлозите е на ВМРО-ДПМНЕ, токму за граѓанските организации и фондации, па прашањето ми е каков е кредибилитетот на ВМРО-ДПМНЕ да дава предлог измени за закон за граѓански здружиња и фондации, а кога знаеме и уште не се свежи сеќавањата до пред неколку години, како едни од главните кои спроведуваа судско-полициски прогон и медиумска хајка токму против истите, можеме да заклучиме може би не толку често, меѓутоа се уште не се воздржуваат да користат и поградни изрази и слично и до ден денешен. Кој е вашиот став по ова прашање? Па мислам дека не ви е баш точна констатацијата во однос на односот на опозицијата кон невладиниот сектор. Она што јас го гледам, особено во изминатиот период, е дека тие се обидуваат навистина да имаат добри односи со граѓанските здруженија, со невладините организации, што е добро, затоа што сите ние како политички партии мора да бидеме во тесна соработка со граѓанските здруженија, бидејќи тие сепак во непосреден контакт со граѓаните, а точно и целта на политичките партии е да ги артикулираат барањата, гласовите на граѓаните, од аспект на позициите кои што се избрани и да ги реализираат потребите на граѓаните. Целта за поднесување на измените за законот и дополнување на законот за граѓански здружения и фондации потекна на иницијатива, предлогот е од ВМРО-ДПМНЕ и како што и елаборира ради овие случувања во изминатиот период со отварање на клубови кои што има нели многу имиња, називи практично на овие клубови кои што навистина беа поврзани овие личности со фашистички соработници со времето на фашизмот и нацизмот и апсолутно е тоа недозволиво и нормално дека ги иритира граѓаните и го зголемува незадоволството и тоа беше целта за поднесување на овој предлог закон од страна на ВМРО-ДПМНЕ, кој што беше прифатен со консензус од сите политички партии, значи и позицијата и опозицијата, практично одамна не сме виделе во собранието толку голем консензус, сме само 80 пратеници, без разлика дали се дел од позиција и опозиција, гласа за овој предлог закон или да оди во скратена постапка, да биде дел од дневниот ред. И паралелно со тој закон и од СДСМ се поднесе закон за измена на законот за политички партии, практично со истата содржина што која ја има и предлог законот за граѓански здруженија и фондации, а суштината е дека не смее да се отвараат да се формираат политички партии, бидејќи политичките партии се здруженија на граѓани, само што ради нивната нели дејност која обавуваат подлежат на посебен закон за политички партии. Така што суштината и на едното и на другото законско решение дека не треба да има ниту граѓански здруженија, фондации, ниту политички партии кои што во своето име, символи, статус, програма, статут, програма, дествување практично би овозможувале, би потекнувале фашизам, нацизам, нетолеранција, омраза, по било која основа, дали тоа се однесува на верска, национална, етничка, било каква, значи она што е определба на едно демократско општество, тоа се суштините на промените и во двата предлог закона, особено се разбира и во однос на фашизмот, нацизмот, Третиот рајх, исто така сека ви ги наведувам како се спомнати во самиот предлог закон. Тоа е суштината и на двата предлог закона, практично да бидат забранети отварања, формирање на граѓански здруженија од една страна во едниот предлог закон или политички партии, значи да важи за сите
кои што потикнуваат, разгоруваат омраза, национализам, ксенофобија, нетолеранција, фашизам, нацизам, национал-социализам. Тогаш, самиот предлог што потикнува од ВМРО-ДПМН, кои што токму некои од овие реторики кои сега ги внесуваат за да нели бидат законски ограничени, ги практикуваа во минатово, како што спомнав. Отаму го поставив и прашањето за кредибилитетот. Ваквото иницирање дали значи напредок, некои промени во самата опозиција или пак има некоја друга позадина на целата приказна? Мислам дека имаше некој одговор од ВМРО-ДПМН вчера на тоа прашање, така што тие негираат дека имало таков случај кај нив. Веројатно да. Посоодветно би било тие да одговорат на ова прашање. Јас можам да зборувам од аспект на дом. За нас антифашистичките, антинационалистичките вредности се дел не само од нашата програма, туку и действување и вредности, така што за нас апсолутно овие законски решенија се прифатливи и затоа и даваме поддршка. И се надевам дека овој консензус, што на почетокот веќе се виде од сите политички чинители во собранието, дека и до крај ќе се реализира и ќе се усвојат овие законски измени. Отаму нели легитимноста на ССМ да побара е не само што е оправдана, туку и добра да се побарат исти и слични измени во законот за политички партии и тие да се обврзат на принципите за борба против национализмот, фашизмот и омразата. Кој е вашиот личен став, меѓутоа и на партијата во однос на ова прашање, дали измените во законот ќе придонесат на вистина политичките партии, независно нели од која страна доаѓаат, да се придружуваат кон овие принципи? Па веројатно очекувам дека ќе има ова законско решение некој придонес во таа смисла, иако да пак ќе кажам почетната иницијатива за ваква некоја регулација потекна од случувањата кои што ги имавме во Македонија со овие клубови. Да потенцирам, никој не е против формирање на здруженија на граѓани, бидејќи гледам дека и така некако се спинува сега од некои страни, дека е тоа забрана за здружување на граѓаните, апсолутно не. Апсолутно не, тоа е демократско право и за граѓански здруженија, и за фондации, и за политички партии, но идејата е само да се спречи практично промовирање на вакви апсолутно недозволени антицивилизацијски, да кажам, случувања во однос на потикнување на некоја омраза, нетолеранција, фашизам, нацизам, дискриминација и така натаму. Значи, тоа е пораката што се праќа со овие законски решенија. Мислам дека суштински треба да го гледаме прашањево, кога зборувате дали ќе има некое влијание. Партиите во Македонија некако се оделечуваат од вредностите кои барем им стојат во имињата, еве да кажам така, или како што се декларираме. Секоја политичка партија припаѓа на одредена политичка групација или вредносно, идеолошки, ако сакате, дали е конзервативна, дали е либерална, зелена, комунистичка или веќе било како, но некако во своето делување како да веќе не се приметува разликата точно меѓу партиите кој каде припаѓа во овој спектар широк на политички партии и дестувања, што не е случај, да речеме, во европските земји. Точно се знае, вие како граѓанин и како гласач, знаете што можете да очекувате од конзервативната партија, кои се нивните вредности, кои се соодветно на вредностите политики, и од социјалдемократите, од ултрадесните, ако сакате, или ултралевите, ќе постојат и такви партии. Кај нас некако, мислам дека партиите не остануваат доследни на својата идеолошка припадност и на програмските приоритети кои што ги застапуваат и во своето понатаму политичко действување. Ако не се лажа, во самите измени, еден од предлозите и програмски да се сменат. Значи, секаде она му каже што во самите програми на партиите
постојат такви пораки, така е, значи статут, што се програма, фашистички, така е. националистички, така натаму. Тоа подразбира дека кај нас ќе има партии кои што ќе морат баш комплетно да се менуваат. Дали постои да некое законско решение, бидејќи не сум сигурна дали овој закон тоа го опфаќа, што ако тие решат да не, да не го испочитуваат докре, да, да не го сменат програмското, или доколку го сменат, значи, она што е на хартија, да не го практикуваат во, во елаборирање на, на истата во, во јавност. Да, предлог законот нема такви законски одредби за соодветно санкционирање или што би се случило за политичките партии, за разлика од предлог законот за граѓанските здруженија и фондации, каде што се наведува дека во рокот 3 месеци овие здруженија треба да го сменат своето име или програма, да речеме, конкретно овде нели случајот со, со имињава се работи, и има некоја законска одредба дека во рокот 3 месеци треба да, да го смена тоа во централен регистар, инаку доколку тоа не се случи, тогаш ингеренциите се во Министерството за правда и Министерството за правда би требало во рокот 4 месеци да практично го престане да даде да, да, мислење, односно да да престане да, да постои тоа, тоа граѓанско здружение кое што не ги испочитувало одредбите од овој закон. Меѓутоа, за политички партии таква одредница... За политички партии нема таква, во предлог законот нема таква одредница. Ке видиме во понатамошната дебата, може би ке има амандмани на законот, па ке видиме тоа како понатаму ке се регулира, бидејќи вчера беше само донесена одлуката овие два предлог закона, поскратена постапка да биде дел од дневниот ред, кој се уште не е усвоен од оваа седница. Ви благодарам. Ви благодарам и вам.